Прашање, молба е ова, ако може детските игралишта што се љулјашки и такви, да може да се реновираат овдека во населбата. Еднаш изградени, меѓутоа сега се веќе руинирани. Деца има, значи наталитетот е добар овдека, населбата добро се развива. Задоволни сме од градоначалникот, меѓутоа еве тие некако останаа запоставени. Иако може кога ќе се направат да има некоја фирма или нешто да се одржаваат, пошто ништо не е вечно. Ако може нешто на тоа да се поработи вака, пошто дечиња има, наталитет има во населбата. Во планот сите игралишта ќе бидат реновирани во Ѓорче Петров со отварање на летната сезона или пролетната сезона. Имаме фирма одбрано, така да чекаме да поминат подобри денови и да отпочне со, има љулјашките ги носат, има други фарбање, средување, значи детските игралишта се во програма. Некаде во април, така? Втора половина на април. Мај. Крајот на април ќе ги завршиме сите детски игралишта во општината Ѓорче Петров. Не само вашето, овдека имаше едно игралиште, ги извадија и шипките, знаат тоа и го уништивме, а ова игралиште ќе го држиме во кондиција за потребите на децата, зашто уште е ладно.